Тетовските средношколци дадоа на градоначалничката Теута Арифи рок од 7 дена да донесе мерки и препораки против аерозагадувањето. На денешниот мирен протест пред општината искажаа револт за несериозноста и незаинтересираноста на надлежните за решавање на еден од најважните проблеми. Градоначалничката, која во овој момент требаше да биде на работа, на своето работно место, таа не се појави. Таа не ни излезе да ги ислуша тетовските средношколци. Таа не ја интересира, не ја интересира што ние мислиме, не ја интересира нашиот став, не ја интересира ние што бараме. Иако најавено, на денешниот протест не се собраа сите средношколци од градот. Учениците тврдат дека имаат големи притисоци да се откажат од бојкот на наставата, но велат ќе одат до крај. Жалат што немаат поддршка од нивните професори. Имаме информации дека се врши голем притисок. Значи, од поголемите нивоа до директорите, преку директорите до професорите, а потоа на учениците и нивните родители. Се шират голем број дезинформации, се шират голем број, исто така морам да кажам, лаги, исто сака да се заплашат родителите, се со цел да не ги пуштат своите деца, тие да излезат на протест. Градоначалничката Теута Арифи, додека траеше протестот, не беше во општината. Остана недостапна и за медиумите, и за да ги слушне барањата на учениците.